кој живее под закрилата на Севишниот, тој престојува во домот на Небесниот Бог и ќе му рече на Господ, ти си мој застапник, ти си моје пребивалиште, Бог мој, и на тебе ќе се надевам. Зашто тој ќе те избави од стапицата на ловецот и од чумата погубна, со плеките своји ќе те осени и под крилата негови ќе бидеш во сигурност. Неговата верност е штит и одбрана, нема да се уплашиш од ноќен страв, ни од стрела што лета дење, од чумата што пустоши во темнина, од зараза што опустошува напладне. Покрај тебе ќе паднат илјада и 10.000 десно од тебе, но до тебе нема да се приближат. Само ќе гледаш со очите своји и ќе гледаш казната на нечистивите, зашто Господ ти е за солниште, надеж моја, Севишниот кој избра за свое прибежиште. Зло нема да ти се случи и неволја нема да се приближи до шаторот твој, затоа што ќе им заповеда на ангелите своји за тебе да те чуваат на сите патишта твои, ќе те подесат на раце да не ја сопнеш од камен ногата своја, но отровница и на змија ќе нагазуваш. Лав и змеј ќе сгазуваш, бидејќи се надеваше во мене, и ќе го избавам и ќе го заштитам, зашто го позна името мое. Ќе повика кон мене и ќе го чујам, со него ќе сум во неволја, ќе го избавам и ќе го прославам. Ќе му дадам многу денови и ќе му го јавам спасението од мене.